Поздрав до сите слушатели на ЕСИ Радио. Вие следите емисијата Шах со Љубиша Андоновски, а ние денес ќе говориме за светскиот шаховски куп кој што влегува во завршна фаза. Имено денес се играше првата партија, финалниот меч. Во финалето успеа да се пласират, велемајсторите Сергеј Карјакин од Русија и младиот 23 годишен полски велемајстор Јан Дуда. И најпријатното изненадување на турнирот би рекол. Додека во борбата за третото место светскиот шампион Магнус Карлсен извојува убедлива победа со црни фигури во кралском диско одбрана против рускиот велемајстор Владимир Федосеев. Но вест на шаховски коментар секако е поздравувањето со својата прва шампионска титула на младиот 21 годишен Филип Михов. Филип Михов кој што со 7 поени 9 партии го освои шампионскиот наслов. Иако не влегуваше во самиот најтесниот круг на фаворитите во друштво со велемајсторот Звонко Станојевски, интернационалниот мајстор Никола Николовски, мајсторот Емил Ристевски и интернационалниот мајстор исто така Антонин Лазов, сепак, со многу борбена и добра игра, младиот Михов стигна до својата шампионска титула. Михов, кој што инаку беше ученик на генерација, информатичар, одличен и имаше стипендија за Оксфорд, мислам дека таму и студира, не успеа да дојдува во Скопје, добив информација од неговиот пријател и шаховски колега Емил Ристевски дека се наоѓа во Охрид, па се надевам дека во текот на втората лига која што почнува на 15 август во хотел Дрим во Струда, дека ќе има можност да се сретнам со него и да направиме една емисија, да запознаеме шаховската публика, љубителите на шахот на ЕСИ Радио, со тоа како тој го доживеа овој турнир, да му честитаме за шампионскиот наслов на младиот член на шаховскиот клуб Алкалоид. А затоа во оваа емисија повеќе сега ќе говорам за тоа како поминаа полуфиналните борби на светскиот шаховски куп, каде што полскиот велемајстор Јан Дуда успеа да победи во мечот со светскиот шампион Магнус Карлсен. Првите две партии завршија нерешено. Во првата партија Дуда со црни фигури немаше некои потешкоти да одржи реми. Во втората партија, која што беше поинтересна, би рекол, во антимаршал, во шпанска партија, младиот полски велемајстор жртвуваше позиционен квалитет, имаше позиционна компензација и Магнус Карлсен мораше да го пројави сето свое мајсторство за да се спаси во таа партија, за да одржи реми. Во дополнителните партии исто така се водеше голема борба. Првата партија во која што Дуда имаше белите фигури заврши реми. Исто така една многу интересна партија, шпанска партија, велемајсторот Гришчук, Александар Гришчук, еден од најсилните шахисти на денешницата, ќе каже дека партијата била речиси идеална, а во втората партија Дуда со црни фигури во една мирна варијанта на сицилијанска одбрана, вршеше притисок врз позицијата на светскиот шампион и успеа да ја добие таа партија во длабока завршница, иако обајцата игра во оние преостанати секунди, партијата беше на по 25 минути, 70 секунди додавање. Дуда одигра практично одлична партија и забележа многу важна победа. Што да кажеме за младиот Дуда? На територијата на денешна Полска во минатото имаше тројца големи шахисти. Првиот од нив, големиот Акива Рубинштейн, вториот Самуел Решевски, третиот Мигуел Најдоров.
и сега се јавува една нова звезда која што влегува во светскиот врв, значи се уште доволно млад, 23 годишен. Значи последниве 2 години веројатно дека Дуда многу работел на шах, инаку неговиот талент без друго, значи може да го цениме и по тоа што станува мајстор на 10 годишна возраст, или 3 години покасно станува велемајстор. Значи еден супер талент, но се чини дека и оваа работа што има во последниве 2 години му носи резултати и влегува, значи, во светски врв, ќе влезе меѓу првите 10 и обезбеди учество на турнирот на кандидатите следната година, кој што е нели предуслов за да се стигне до борба за шампионската титула. Истото му успеа и на Сергеј Карјакин, силниот руски велемајстор, кој што веќе има победено и на турнирот на кандидатите, има играни меч со светскиот првак Магнус Карлсен, тој заврши нерешено во основниот дел, за да Карјакин загуби во дополнителните партии по забрзано темпо. На патот до победата, значи Дуда издвојува победа против младиот американски велемајстор Себијан, против иранскиот Идани и против исто така многу силниот денес индиски велемајстор Сантош Видит. Но главните мечеви во кои што значи исто така победи, тоа се победите против велемајсторот значи Гришчук и против светскиот шампион во полуфиналите Карлсен. И не само тоа, туку Дуда играше многу силно, тој практично не загуби ниту една партија во текот на целиот турнир, или како да имаше повеќе сили во полуфиналето, особено во тешките мечеви во разигрувањето, нешто што може би на Магнус Карлсен малку му недостигаше, затоа што тој прво по-возрастен, има 31 година, и друго затоа што имаше тежок меч во четвртфиналето против Есипенко, кој што успеа да го добие дури во партиите играни во брзопотезните партии. Карјакин повторно на својот пат до финалето, исто така немаше лесен пат, значи успеа да го совлада својот сонародник Григорио Пари, но главните победи и најзначајните му се против исто така младиот и многу силен денес руски велемајстор Владислав Артемиев во меч во кој што два пати се враќаше, значи губеше, па победи кога мораше да победи и успеа да победи во тие партии по дополнително темпо против Артемиев, значи првите две завршија нерешено, но оние кои што се игра на 25 минути, Артемиев ја доби првата партија, Карјакин мораше да ја добие втората, успеа тоа да го направи. И потоа во наредните две да победи оние што се играат по 10 минути. Исто така тој подвиг го повтори во четвртфиналето против американскиот велемајстор Шекланд, кој што успеа прво да ја добие втората партија, иако ја загуби првата, па потоа повторно загуби првата партија во дополнителните темпо, успеа да повторно да победи во ситуација кога мораше да победи за да остане во мечот, за да победи во оние партии по 10 минути. Исто така имаше и тешка победа, но заслужена против многу силниот француски велемајстор Вашела Граф, Максим Вашела Граф. Тоа би било значаен вака приказ за светскиот шаховски куп кој што ќе заврши за 2 дена, може би утре, а може би задутре, нели, се во тек се финалните мечеви, каде што првата партија помеѓу Карјакин со бели и Дуда со црни заврши реми во мал број на потези. Карјакин повторуваше, веројатно дека на обајцата им требаше уште еден ден одмор, инаку се игра по жестоко темпо, практично многу малку, само 2 слободни дена за вака ломазно и тешко надпреварување, и шахистите иако млади чувствуваат замор при крајот на турнирот. Ќе видиме една партија од полуфиналните мечеви, тоа ќе биде партијата помеѓу Карјакин и Федосеев. Да, Карјакин успеа да го победи Федосеев во полуфиналите. Значи Карјакин освен тоа што го победи, значи Артемиев,
и Опарин, туку го победи и силниот Владислав Федосеев, кој што денеска во борба за третото место, значи загуби од Карсен со бели фигури во партија во која што Карсен, значи создаде вистинско уметничко шаховско ремек дело. Одиме полека на демонстрацијната табла. Сергеј Карјакин со бели фигури против Владимир Федосеев. Ја започна партијата со својот омилен потек Е2 Е4 и беше играна шпанска партија по Е5, конј F3, конј C6, ловец B5, А6, ловец А4, конј F6, мала рокада, ловец Е7, топ Е1, Б5, ловец Б3, Д6, С3, мала рокада, Х3. Тоа е основна позиција во така наречената затворена варијанта на шпанска партија, во која што црниот има многу можности, почнувајќи од стариот Чигоринов потек, конј А5, па на ловец С2, С5, потоа потегот на Смислов Х6, или многу популарната Браерова варијанта, која што започнува со потегот конј Б8, па на Д4, конј Б7, затоа што тој конј на С6 не стои баш најдобро, но во оваа партија Федосеев го игра потегот ловец Б7, па на Д4, топ Е8, што е вовед во така наречената варијанта на Зајцев. Долгогодишниот секундант на поранешниот светски шампион Анатолий Карпов. И со овој систем во шпанска партија Карпов се бренеше во мечевите со својот наследник на шаховската труда, со Гари Каспаров. Сега по топ Е8 белиот се разбира има повеќе можности, но Карјакин го бира потегот конјот Б на Д2, едно од основните продолженија. Инаку Федосеев се бранеше со оваа варијанта против против младиот 19 годишен српски велемајстор Велимир Ивич во еден од претходните мечеви кој што го победи, каде што Федосеев победи во тој меч. Таа партија заврши нерешено. А Карјакин, значи можеше да ја очекува и ќе видиме дека докаде ќе трае таа теоретска борба прво. По конј БД2, ловец F8, белиот прво игра А3 и по Х6 сега ловец на С2. Со тоа исклучува варијантата ЕД, ЦД, па конј Б4, да го брка ловецот за да спроведе С5, значи со А3 тоа не му го дава. И сега црниот на ова место игра потегот Д5. Сергеј Карјакин ќе каже дека очекувал дека може да настане оваа варијанта и тој повеќе се подготвувал за потегот конј Б8 на ова место, тоа е 13-тиот потек, а додека овој потек Д5 кој што го бира Владимир Федосеев и нему му бил познат и дури има една забавна историја поврзан со оваа варијанта, малку покасно за тоа, по неколку потези. Значи по Д5 белиот зема на Е5, Д зема на Е5, конј зема на Е5, конј зема на Е5 и топ зема на Е5. Значи, истава оваа позиција Сергеј Карјакин, тогаш 11 годишен, играјќи против многу поискусниот и повозрасен Гата Камски на познатиот портал ICC или Internet Chess Club или нели Интернет Chess Club, соочувајќи се со Камски, знаел тука еден трик во позицијата која што може да настане по наизглед многу логичниот потек
F4. Нели, затоа што белиот настапува во центарот со темпо, бркајќи го топот, но погледнете ова многу убава комбинација, значи на F4 прво следи меѓу потек, ловец C5 шах и на крал H2, значи црниот не го бега нападнатиот топ, туку игра фантастичен потек ловец C8. И сега во брзопотезни партии, во тие лесни партии, пријателски партии, белиот лесно може да сгреши, Камски тука сгрешил со потегот F зема на E5, тој го земал топот, на што следи конј G4 шах и по H зема на G4, дама H4 шах и мат во 19 потези. Вика дека тогаш бил многу среќен, затоа што дека успеал да победи толку лесно и брзо против големиот Гата Камски. Така што по F4 не е вистинскиот потек тука, туку продолжението конј F3. Значи конјот го напаѓа топот, сега топот треба да отстапи, топ E8, E5, конј E4 и сега еден важен потек, ловец F4, тоа е засилена заштита на главниот пункт на пешакот E5, значи да може да го ослободи конјот на D4, например, или било кај што ќе треба, значи развоен потек и засилена заштита. Следи C5 и ќе каже Карјакин во своите видувања за оваа партија, по партијата, дека ова е еден од критичните моменти, дека тој чувствувал дека има одредена мала предност, но дека белиот мора да игра многу прецизно за да ја задржи својата минимална предност. И тој решава да игра А4, да го отвори вториот фронт, тие истурени црни пешаци на дамското крило да ги напаѓа, да создаде одредени слабости, а црниот одговори со многу остар потек F5. Гледате, тоа е многу остар потек, но и црниот е амбициозен. Цената на оваа партија е многу висока, значи и победа на Федосеев го носеше во финалето и во мечевите на кандидатите, нели? И многу добра парична награда, истото и за белиот важи. Тој се одважи да одигра ваков потек со кој што го зацврсти за моментот конј на E4, но таму го ослаби малку кралското крило. Сега, наредните неколку потези ќе бидат многу критични и многу важни за да се процени позицијата што се случува, како и зошто. Значи, по F5, белиот мора да донесе одговорно решение. Дали ќе земе ампасан или ќе го задржи овој пешак на E5 ловецот и конјот, тој тоа се обидува со потегот H4, значи. Одговорно решение, но и исто така и принципиелно. Ловец E7, значи Федосеев кој што играше многу брзо, практично овие 20 на потези ги одигра за неколку минути, исто така добро подготвен, но тоа дури публиката се прашуваше дали ова се анализа или малку и блеф, или така да покаже супериорност и сигурност во себе. Карјакин, иако позицијата му била многу добро позната, сепак размислуваше подолго и многу ги најде вистинските потези за тоа. Тука имаше други можности освен ловец Е7, например, ако играше Б4, тогаш белиот ќе земе на Б4 и без разлика црниот ако игра С4 го ослободува полето Д4 за конјот. Од друга страна на БА4 ќе може да игра ловец А4, топ Е6, тоа беше една варијанта. Како и да е, по ловец Е7 напаѓа на Х4, Х5 и сега топ Ф8. Црниот игра принципиелно, сака да го со дама Е8 да го нападне тој пешак на Х5. Сега А зема на Б5, А зема на Б5, топ зема на А8 и црниот, нели тој проблем на замена на фигурите со што да се земе, дали со ловец или со дама. Федосеев зема со ловец, доколку земеше со дама на А8, тогаш Карјакин планирал да игра исто така Е6,
па по топ F6, конј E5. Гледате, конјот се стреми на полето G6 и по топ E6, конј G6. Сега заканата е F3, ловец D6, ловец зема на D6 и на топ D6 F3 и по конј F6 ловецот на крај зема на F5. Затоа што сега црниот крал е многу слаб и белиот напад, значи треба да ја реши партијата. По ловец зема на А8, повторно тој многу важен потег, многу одговорен, но и многу силен ќе се покаже во партијата, тоа е потегот Е6. Гледате, тој пешак е као коска во грло и плюс го ослободува полето за белиот конј, кој што нели најудобно ќе биде расположен на полето G6. По E6 црниот има повеќе начини како да игра. Тој решава да се бори со потегот топ E8. Доколку тргнеше веднаш на E6 пешакот со потегот топ F6, би следал потегот сега конј H4, затоа што и пешакот на F5 е многу чувствителен, и по топ E6 конј F5, па на ловец G5, дама G4. Исто така белиот има многу силен напад, би се рекло решавачки напад. По друга страна, ако се обиде црниот со ловец D6 веднаш, тогаш ловец се зема на D6 и по дама D6 повторно конј H4. Гледате сега повторно заканата F3, не може да земе на E6 заради F3. По топ E8 белиот игра конј E5, следи ловец G5 и конјот конечно доаѓа на посакуваното поле G6. Сега тој одлично стои тука, сака да го поддржи својот слободен пешак на E6, а црниот е пред големи проблеми. Сега ако топот го земе пешакот на E6, тогаш ќе следи ловец зема на G5 и по дама G5 F3 би ја загубил фигурата заради врзување по линија, а по конј G5 топот зема на E6 и по конј E6 повторно ловец F5 и повторно црниот е во загубена ситуација. Затоа Федосеев тука се решава за очајнички контранапад кој што почнува со потегот D4 и по C зема на D4 конј F2. Значи на тактички начин сака да ги реши своите стратегиски проблеми. По конј зема на F2 ќе видиме Карјакин ќе ги најде најдобрите потези. Тој го зема тој конј на F2, следи ловец зема на F4, конј зема на F4 и дама H4 шах. По тоа се состоеше таа концепција по D4. Значи сега белиот нема потреба да влегува во G3, па на дама H2 евентуално конј G2, туку веднаш се враќа со кралот на сигурно, крал G1, затоа што по дама зема на F4 го игра клучниот потег D5. Сега гледате, белиот има два врзани пешаци во центарот, го затвори противничкиот ловец и тие два пешаци сакаат незадржливо да одат напред. Сега, доколку црниот се обиде да блокира, со дама D6 ќе следи ловец зема на F5 и по дама зема на D5, дама зема на D5, ловец зема на D5, тој пешак доаѓа на E7 и ја добива партијата, затоа што црниот не може да ги покрие обете полиња кај што белиот ловец сака да му помогне на својот пешак. Значи на крал F7 ловец G6 шах, на ловец F7 ловец D7, а на ловец C6 исто така ловец G6 со многу лесна победа. Затоа црниот се обидува по D5 уште со потегот дама G3. Гледате сега, не дозволува D6 заради тоа што дамата ќе даде мат на G2, а сака да земе на D5, при тоа затоа што дамата од G3 го наблюдува топот на 1, затоа Карјакин го поместува тој топ, брани на G2 и да не му виси, сега сака D6 и по дама G5, дама D2. Гледате, нуди замена на дамите и во оваа позиција значи Федосеев ќе го признае својот пораз и ќе му го честита патот на својот противник во финалето на светскиот куп, кој што, да повториме уште еднаш, носи место на
турнирот на кандидатите идната година. Тоа би било се за денешната емисија, почитувани. Останете со нас и понатаму. Вие следевте емисијата Шах со Љубиша Наловски.